Сите политички партии имаат одговорност да учествуваат во процесот на измената на уставните амадмани кои подразбираат вклучување на останатите народи кои живеат во земјата, а не се внесени во преамбулата. Ова е пораката која денеска ја испрати премиерот Ковачевски пред почетокот на третиот работен состанок на работното тело кое работи на овие уставни амадмани. Ковачевски денеска порача дека е оптимист и дека се надева дека сите политички чинители ќе дадат свој допринос во овој процес. Ќе има други делови од народи во уставот, со што значи ќе биде проширен нашиот устав во делот на преамбулата. Сметам дека сите политички партии имаат и одговорност и обврска кон граѓаните, ова прашање да го имаат како врвен приоритет на својата политичка агенда, бидејќи европското пристапување на државата не може да биде заложник на кариерата на еден човек или на една политичка партија, се работи за стратешко прашање. Во меѓувреме и денеска, како заклучок по затворениот брифинг од Институтот за демократија, само кратко посочуваат. Уставните измени со кои треба да биде вметнато бугарското малцинство во уставот не е единствениот услов на кој се обврза Македонија во протоколот со Бугарија. Дел од обврските кои се превземени се нејасни и бараат дополнителна елаборација, јавна расправа и потребен е системски пристап за долгорочно решавање на задолженијата кои произлегуваат од потпишаниот договор. И додека работната група која работи на оваа проблематика почна со интензивни средби, сепак делот опозицијските партии кои не пратија свои представници и натаму остануваат на веќе познатите ставови дека во овој владин состав тоа нема да се случи, а пак и делот партиите од албанскиот блок ја условуваат поддршката на овој процес со тргање на формулацијата 20% кај албанскиот јазик. Во работната група има вкупно 23 членови, од кои 10 се одредот на експертите, другите 10 се предлог на политичките партии и уште од институциите, односно од кабинетот на претседателот, Министерството за надворешни работи и секретаријатот за европски прашања.